Добро вечер, време за за и против. Јас сум Бојана Димитриевска-Марковска. Вечерва ваш домаќин. Долг и неизвестен пат кон Брисел за Македонија. Токму на оваа тема за евроинтеграциите, две недели по извештајот од Европската комисија, слегнаа работите, но и за очекувањата од декембрискиот самит, што ќе донесе тој во однос на Македонија, дали воопшто ќе се разговара на тој самит за нашата држава. Вечерва разговарам со Марко Трошановски од Институтот за демократија Societas Civilis. Добро вечер. И Ана Крстиновска, поранешен државен секретар за европски прашања во владата и актуелен председател на Естима. Добро вечер и за вас. На почеток, Крстимовска, песимизмот пред декембрискиот самит е присутен и кај власта и кај опозицијата. Ако власта се прашува, тогаш за тоа е виновна опозицијата, за тоа што не ги изгласала уставните измени. Доколку ја слушаме опозицијата, тие велат дека најголем проблем е корупцијата и немањето на реформи. Кои се вашите очекувања од декембрискиот самит? Декембрискиот самит во основа е многу позитивен и би требало да биде многу позитивен воопшто за проширувањето, затоа што пакетот за проширување, односно извештаите на Европската комисија, ја отварат европската перспектива за многу држави и надвор Западен Балкан, за Украина, за Молдавија, за Грузија и дури за Босна имаме позитивни вести. Само се чини дека ние некако не успеавме да искористиме последнава година за некакви позначајни придвижувања и во тој контекст песимизмот на двете страни е оправдан. Точно е дека уставните измени кои што се веројатно најголем услов за ние да го продолжиме во овој момент процесот кон отварање на кластери и поглавја не се исполнети и токму тоа веројатно ќе биде најголемата пречка на краток рок за декември. Меѓутоа на долг рок извештајот покажа дека не успеавме ништо да направиме во поглед на она што се очекуваше од нас од реформите, така што без тоа ниту на некој среден или долг рок не можеме да очекуваме дека пристапниот процес за нас ќе се одвива со некоја брзина. Дали Македонија воопшто очекувате да биде спомената на декембрискиот самит? И кои се вашите очекувања од овој самит? Се согласувам со Ана со резерва дека темата за проширувањето која што ги опфаќа условените препораки кои што беа дадени за Украина пред се и Молдавија и Босна може да не излезат најдобро како што сите се очекуваат, имајќи ги предвид изјавите последни на Орбан кој ги проблематизираше односите кон малцинствата во односот на Украина кон малцинствата, но и знаејќи дека Орбан неретко е гласноговорник за оние латентни скептици во другите земји членки кои се против проширување со Украина, видовме дека и во изјавите помеѓу германската влада и францускиот председател имаше на некој начин некои спротиставености во минатото околу отварањето на преговорите со Украина. Во меѓувреме Унгарија доби 900 милиона без да направи помош евра, без да направи никакви реформи во владењето на правото, пари кои што им беа претходно замрзнати. Тоа можеме да отолкуваме како доброволување на Орбан сепак да даде зелено светло за Украина. Знаеме дека овие самити се често берза на пазарање на економски и политички интереси на земјите членки и не секогаш одлуките се носат на врстова на заслуги. Така да ќе видиме, јас сум оптимист дека ќе се случи нели напредок во проширувањето во делот на источно европската сфера, но сепак би оставил мала резерва со оглед на ова што го зборував претходно. Во врска со нас и Албанија очекувам, како што е евидентно, дека Албанија ќе биде веќе блокирана од Грција, по основа исто на почитување на малцинските права. Нашиот случај, ние евидентно, мислам, веќе е известно дека ќе бидеме блокирани. Ние и на ниво на Корепер, каде што амбасадорите, нели, на ЕУ, состаноци кои што предходат на главниот состанок, главниот совет кој што ќе треба да се одржи, веќе сме блокирани. Тоа може да го аргументира било кој по многу основи. Првата и главната е секако уставните измени кои што ги немаме спроведено, а се дел од условот за продолжување со преговарачкиот процес, а втората е секако овие резултати од извештајот
последен, кои што се само не е добри за тоа каква е климата во земјата во однос на реформската посветеност. Крстиновска, еве две недели споменав и во најавата, помина од извештајот на Европската комисија, работите слегна, колку оценките од Брисел се реални и колку беше очекуван еден ваков извештај? Европската комисија веројатно во целина ја познава Македонија подобро отколку што се познаваме ние самите. Тоа е евидентно кога ќе се погледне извештајот колку е детален и колку е издржан и колку е подкрепен со аргументи. Еве и после две недели денес за емисијата повторно го отворив извештајот да се подсетам на некои детали. Иако првичните емоции слегна, останува фактот дека извештајот е најнегативен во последниве 6-7 години. И тоа во клучен момент кога ние требаше да покажеме дека го забрзуваме пристапниот процес, затоа што од власта често ја слушаме 2030 година како таргет, како целна година за пристапување, и од страна на Европската комисија, поточно од председателот Шарл Мишел, беше кажано дека и ЕУ треба да биде подготвена до 2030 година. Меѓутоа, со ова темпо на реформите, апсолутно не можеме да зборуваме дека ние ќе бидеме подготвени реално до 2030 година, освен ако ние значително не стапнеме на гаста и го направиме она што требаше да го направиме веќе во изминатите години, или доколку не постои некоја политичка одлука за забрзување колективно на сите земји кои што се во процесот, слично на одлуката за земјите од Централна и Источна Европа во 2004 година. Забелешките на Брисел се движат од судските преку реформите во јавната администрација, исправувањето со корупцијата, до силната поделеност и партизираност на работата на парламентот, судскиот систем и борбата против корупцијата се оценети дека се наоѓаат меѓу некакво и умерено ниво на подготвеност. Ана спомена дека во последните години ова е еден од најнегативните извештаи. Дали се реални оценките? Апсолутно се реални и она што е добро што тие оценки се тоа не се квалитативни, туку се во бројки. И можеме многу едноставно математички дури што се вели да споредиме каков е прогресот. Математички кажано е најлош од извештајот кога бевме прогласени за заробена држава. Би дополнил тука, извадив и некои бројки од нивото на усогласеност и напредок. Значи, по две нивоа се оценува колку сме усогласени генерално вкупно со Европската унија и нели обврските кои што ги имаме од процесот на проширување, и второ, каков е напредокот визави претходната година. Тука во тој дел се речиси многу често се единици нули. Единица како во школа гледате ги тие оцени, значи нула е незадоволителен, нема никаков напредок. Единица, иако формулацијата е ограничен напредок, може да залаже, сепак е многу реално како двојка во школа доволно. Како двојка во школа. Така што навистина е реален и за прв пат, еве да речеме, ако минатиот имаше повеќе дипломатски флоскули, позаскриени квалификации, не толку експлицитни критики, овој пат многу често беа употребувани нели зборови како сериозна загриженост, отсутство на напредок и слично, кои што укажуваат дека не напредуваме. Еве во делот на пример на поглавје 23, што е правосудството и темелни права, главно е тука борбата против корупцијата и како се раздава правдата во оваа држава. 2019 и 2020 сме имале оценка за напредок 3, што е окей, сме биле добри ученици и посветено сме работеле, не идеално, меѓутоа подобро. 2021-2022 добиваме оценка 2, 2023 оваа година добиваме оценка 0. Тоа значи дека наназад веќе 4 години ние деградираме во посветеноста за реформи во главната тема. Не одиме напред, туку се враќаме неколку чекори назад. Се враќаме неколку чекори назад и апсолутно не може да се согласам со некои квалификации дека ова е
ворет извештај дека е ок извештај, дека не е толку лош и така натаму, како што чувме од некои политички актери во дебатата изминатиот период. Значи, мислам, можеме и да влегуваме во детали, во делот на судството, каде е проблемот, каде е во делот на борбата против корупцијата и слично, во реформата на јавна администрација, исто така. Таму имаме добиено оценка... Па и во парламентот, каде што имаше детектиране и проблемот со злоупотреба на европското знаменце и носењето на закони, кои што и користат само на власта, но во никој случај не се во насока на доближување на земјата до Европската унија. Во делот на реформа за јавна администрација, исклучително важна тема, имаме единица, ограничен напредок. И тоа е само заради стратегијата за реформа на администрација што се донесе во јули, што е сепак генерален документ, далеко од некаква конкретна имплементација. Ништо друго не е помрднато. Законот за висока раководна служба, кој што всушност треба да го намали влијанието на партиите во номинирање на повисоките нивоа во јавната администрација кои што треба да раководат со неа, со тој закон треба да се намали. Партиите ја губат моќта на влијание, не целосно, меѓутоа значително им е намалена во именувањата во јавната администрација. Тој закон се одоговлекува, не знам веќе колку години, е еден од многу важните закони и така натаму. Дигитализацијата е наречено символично, е споменато дека е на символично ниво дигитализацијата на административните услуги, што е многу важна од аспект на добивање брзи, на времени услуги, но исто така и намалување на корупцијските ризици кои што постојат во административните услуги, сеа поради недоволното ниво на дигитализираност, вадење на изводи, ако сакате, од матични. Процесот е дигитализиран до некаде, меѓутоа сепак има дупки во процесот, не е до крај заокружен, каде што сепак зависи од човечки фактор. И во многу истражувања се покажува дека треба да платите мито за да добиете навремено, например, извод од матично, што е поразително. И примерите се безбори, да не зборуваме за судскиот совет, за обвинителството. Да, беше експлицитно наведено за случувањата во судскиот совет и разрешувањето на Дамева, тоа убаво беше објаснето во извештајот од Европската комисија. Работа е дека не постои ниеден изговор за ова што ни се случува. Како што е констатирано и во самиот извештај, постои отсутство на политичка подршка, лидерство и на мониторинг за овие реформи. И многу убаво го формулира комисијата во извештајот, вели, ја признава декларираната посветеност на владата кон неу, но треба да се интензивираат реформите. Со други зборови, престанете да зборувате, почнете да работите. Да. Крстиновска, проблемите се детектирани. Колку е ова предупредувачка порака од Брисел? И јас би ја сфатила многу сериозно кога би била на место на нашите владини представници пред се, затоа што најголемата одговорност во процесот ја носи владата. Оно што го споменавте со Европското знаменце, мислам дека е нешто што навистина би требало да биде адресирано, затоа што во текот на изминатата година Европското знаменце требаше да го користиме за усогласување со Европското законодавство. Неколку години наназад веќе тоа усогласување не се случува, а Европското знаменце се злоупотребува за се, само не за работи кои што се реално поврзани со процесот и за неговата основна намена. Треба ние да имаме предвид, кога зборуваме за усогласеността, дека Европската унија не стои во место во однос на обемот на законодавството со кое што ние треба да се усогласиме. Секоја година се донесуваат над 2000 нови акти на ниво на Европската унија кои што ние треба да си ги транспонираме на некој начин или да ги примениме во нашето законодавство. Ние минатата година, барем оценката беше дека сме некаде 45% согласени, што значи дека ако оваа година сме немале никаков напредок, ние комплетно сме ја изгубиле годината и во меѓувреме се донесени нови одлуки со кои што ние треба дополнително да се усогласиме, што значи дека веќе оценката од 45% усогласеност ни се намалува. Значи, ако ние не одиме напред, ние се враќаме назад во процесот.
Освен тоа, оно што беше нотирано, речи се во сите поглавја, е имплементацијата. Значи, не е доволно, како што спомена Маркос, да се донесе една стратегија во некоја област. Треба таа стратегија да се спроведе, а ние во имплементацијата потврламе, речи се во сите поглавја. И посебно загрижувачки е оценката за кластерот темели или основни вредности. Затоа што ние супер што имаме напредок во поглавјето рибарство, например, меѓутоа тоа за нас представува релативно маргинално поглавје. Она што прво се започнува во процесот, прво се отвара како поглавја, се поглавјата од тој кластер темели, 23, 24, јавни набавки, петка и така натаму, и тие последни се затвораат. Така што ние не сме ни стигнале до тоа ниво што треба да бидеме, а понатаму треба да покажеме дека кога еднаш ќе го достигнеме тоа ниво на демократизација, на исполнување на обврските поврзани со владење на правото, ние ја имаме зрелоста да се одржиме на тоа ниво. Затоа што ние во некој момент може имаме напредок, меѓутоа веќе во следната година немаме напредок, имаме назадување, што покажува дека во текот на целите преговори ние ја немаме таа политичка зрелост за да го одржиме тој напредок и да демонстрираме дека и со промена на власт не се менуваат приоритетите кога станува збор за членство и дека имаме навистина посветеност не само на тоа декларативно ниво, туку и во реалноста. Споменавте на почетокот и двајцата дека има некакво раздвижување во Европската Унија кога станува збор за проширувањето, но колку реално гледате политичка волја за такво нешто и кога конкретно би се поместиле работите во тој дел? Искрено, без сериозна политичка одлука, независно од дебатите на методологијата за проширување и слично, јас сум скептик дека ќе се случи некаков напредок во оваа овој рок до 2030 што си го поставивме ние или кој што го спомена Мишел како датум од кој што Унијата треба да е подготвена да прими нови членки, но не и да ги прими истите, што е многу голема семантичка разлика и за која што треба да сме многу свесни. Земјите во целиот наш балкански регион назадуваат. Тоа е првиот момент во реформските процеси. Србија и Црна Гора не отвараат нови поглави или не затвараат стари со години. Значи, тоа е втор момент. Тој реформски бран ентузијазам, политички елити кои што се посветени, да речам, како што бевме ние во 2019-20 година, да речеме, со подобри оценки во делот на борба против корупција и слично, ги нема моментално на Балканот. Значи, објективно, ние ја немаме кондицијата. Капацитетот на јавната администрација континуирано се намалува, исто така да ги спроведе реформите, а и ентузијазмот исто така, луѓето се уморни, разочарани, не мрдаме никаде. Така да без оглед дали ја имаме Бугарија тука злонамерно да толкува напредок на реформи или не, овие работи се само за нас и секогаш е многу важно да не ги збориме низ призма на Европска Унија, туку само поради нас самите. Дури ако ги остварим овие нешта, навистина не ни треба Европската Унија, ако ги остварим овие реформи, затоа што ќе имаме систем кој што е економски конкурентен и административно функционален, кој што обезбедува правда и социјална рамнотежа некаква во општеството. И тоа е она што е важно. И сега доаѓаме до моментот на како Европската Унија размислува за проширувањето во моментот. Едно последно истражување на Европскиот Совет за меѓународни односи за тоа колку се дебатира во земјите членки за проширувањето, без оглед на тоа што ние сме нели себецентрични, нормални, мислиме дека сите зборуваат за проширувањето, во истражувањето покажа дека речиси воопшто, во приоритетните теми за разговор во главните градови на сите земји членки, проширувањето не се споменува. Тоа е прв момент што треба да имаме. Втора, околу различните визии за тоа кога и како треба да се случи проширувањето, нели во повеќе кругови, фазно проширување, дали воопшто да се 2030 да се случи, дали да се пресече со политичка одлука, сите влегуваме сега затоа што геополитичкиот момент го налага тоа и така натаму. Разногласието е големо. Франција и Германија иницираа
извештај на 12-ми на експерти, мешовита комисија, на професори кои што треба да понудат решенија за, за како да се, да се напредне понатаму со реформите на Европската Унија, вклучително и делот на проширување овде, каде што излезе веќе по медиумите дека може би, односно не може би, се предлага укинување на едногласноста во носење одлуки при, при отварање и затварање на, на поглавје, освен на почетокот и на крајот од преговарачкиот процес, за кога ќе треба едногласност повторно. Што тука ќе многу луѓе да отвори надежи, беше од некои, нели, повторно би рекол, неодговорни толкувачи на, на, на собитијата во Европската Унија. То протолкувано како знак дека еве сега ќе се ослободиме од заканата дека Бугарија може да не блокира на секој чекор. Консензус околу тоа, околу таа реформа е далеку, многу далеку се уште. Напротив, постои сериозна фрикција помеѓу земјите членки дали така треба да се одвиваат нештата, така да сето тоа е многу не, во моментов многу неизвестно. Да, имам голем напредок во ентузијазмот, во политичката волја, меѓутоа од до реализацијата имаме многу пат да изводиме. Дополнително што предимството сега и вниманието е свртено кон Украина повторно поради целото незино значење за Европската Унија и во однос на фронтот со Русија, но и самата тежина што Украина ја носи кога би влегла во економската, во Европската Унија, и од аспект на апсорциона мојк на фондовите, и од аспект на безбедност на храна, критични суровини со кои што располага земјата, работна сила, и да не редам други. Така да, колку ние повеќе не задуваме овде со реформи, се помалце ќе бидеме во, во фокусот на интерес на Европската Унија, и секогаш ќе има дали некоја Грција, дали некоја Бугарија, дали трета земја, која што и неоправдано, а и оправдано секогаш ќе може да не блокира како, како што, што е сега во, во случајот со, со состојбата по, по напредокот по поглавје. Крстиновска, дали 2030 година може да биде година на проширувањето, која е веројатноста? Ако зборуваме на ниво на целосната политика на, на проширување, како што кажа Марко, во моментов проширувањето е синоним за Украина и за Молдова. Останатите држави некако се, се возиме на тој бран, на интерес за проширување кон Украина и кон Молдавија. Меѓутоа, треба да се има предвид дека проширувањето, односно пристапувањето на нови членки во ЕУ, се спроведува со ратификација на договорот за пристапување од страна на сите држави членки. Тоа е процес кој што во просек одзема околу 2 години. Значи, ако вратиме од 2030-2028, тоа значи дека сите држави би требало теоретски да ги затворат преговорите и да бидат подготвени за членство до 2028 година, што мислам дека не е, не е реално. Меѓутоа, со актуелниот оптимизам и моментум во поглед на, на проширувањето, Европската Унија има потреба од добри, позитивни приказни и примери и во регионот, така што веројатно ќе се работи на наоѓање на начини со кои што државите членки можат да пристапат на некој начин до некои привилегии кои што се досега се поврзувале со, со членството, како што се пристап до некои аспекти од Европскиот единствен пазар, пристап до повеќе фондови, до некои други програми, кои што на некој начин ќе им помогнат на државите членки подобро да се, да се подготват. И може би би се размислувало за некој пример кој што ќе им покаже на државите, кандидати за членство, дека членството е можно. Во најдобра позиција за тоа во моментов ми се чини дека е Црна Гора, бидејќи немаат билатерални спорови со држави членки, барем во моментов кои што би можеле да ги блокираат, како Македонија, Албанија, па дури и Србија, гледаме што се случува со, со Хрватска во моментов, дури да го речат прашањето со Косово, нема да, да, да оди тоа така, така лесно. Да. Еден од главните аргументи кои што се истакнуваат е дека Европската Унија веќе функционираше со 28 држави членки. Така што постои тоа 28 место кое што го ослободи Велика Британија и кое што би можело некоја држава, теоретски, онаа која што ќе биде најдобро подготвена и најбрзо ќе напредува, да го, да го пополни.
Што би можело на некој начин да предизвика и придвижување во државите од регионот, затоа што политичарите нема да бидат во толку удобна позиција да кажуваат дека нема да се случи проширувањето како што беше случај досега, или со таа изјава на Јункер дека до 2025 година нема место за нови членки, ќе покаже Европската Унија дека проширување реално е можно и ќе создаде некој начин позитивен притисок или надпревар помеѓу кандидатите да го забрзаат пристапниот процес. Само би додал тука на ова што го зборува Ана, дека треба да го имаме предвид изборниот циклус во Европската Унија. Токму тоа што... сакав да. Okay. Да, да. Значи, токму тоа дека беа актуелни реформите во Европската Унија, но не се ни почнати, а предстои изборен циклус на ниво на Европска Унија за неполна година. Дали може да се очекуваат тектонски поместувања? Се разбира дека може и грижите на многумина застапувачи на забрзаните чекори во проширувањето сега се токму тоа дека идната година ќе биде многу политички понеповолна за проширувањето. Моменталната констелација на политички интереси влади и представници во европските институции е про проширување, да речам. Она што е трендот е известно дека поради големата економска криза, геополитичката неизвестност, несигурноста, стравот на луѓето и слично, скоро секогаш по дефиниција резултира со популистички, конзервативни, десни, ксенофобични влади. И сето тоа на крајот може да резултира со абсолютно повторно блокирање на процесот на проширување. Секогаш ќе има некој изговор, како што сега во случајот со Украина. Потреба од успешна приказна е императив во моментот, меѓутоа ете, сепак гледате дека се наоѓа некој Орбан во име на Украина, на Унгарија, или во име на некоја заскриена земја членка, што е скептична, која што ќе го блокира. Така да, ова известност за отежнување на европските перспективи се зголемува следната година се повеќе, затоа што и анкетите во европските земји членки го покажуваат тој тренд. Крстиновска, ваше размислување, што може да донесат изборите на ниво на Европска Унија? Не мислам дека ќе донесат до некои тектонски поместувања во насока на блокирање на она што се случува сега. Мислам дека ќе бидат индикативни во поглед на распоредот на силите и во однос на тоа што ќе треба да очекуваме во следните години, затоа што досега нели проширувањето и самата генерална дирекција, нели портфолиото на комесарот за проширување не беа многу примамливи за државите членки. Сега, доколку некоја од поголемите држави членки и од оние комесари или кандидати со поголема тежина се заинтересира за тоа портфолио, веројатно би значало дека ќе продолжиме да се движиме во некоја позитивна насока. И тоа во секој случај би било за поздравување, затоа што во моментов каква што е поставеноста внатре во Европската комисија, ниту Европската комисија нема капацитет да го поддржи пристапниот процес на сите држави кандидати, потенцијални кандидати за членство и од Балканот и трите од Источна Европа. Во последниве 10 години откако Хрватска стана држава членка, овие земји се групирани во Генералната дирекција DGNR за проширување, која што всушност го покрива и целото европско соседство. И самите ресурси кои што Европската комисија ги одвојува за државите кои што преговараат или треба да почнат преговори, се абсолютно недоволни за тие да можат да бидат соодветно насочувани и во краток временски период да ги направат потребните реформи. Доколку Европската Унија е сериозна за проширувањето, наследните, последните европски избори би требало самото портфолио да добие поголема тежина и да се посветат соодветните ресурси кои што би овозможиле процесот да се движи како што треба. Правиме пауза за реклами, па продолжуваме со разговорот. Почитувани, останете на Алфа. Продолжуваме со разговорот на тема европски интеграции, случувањата во Европската Унија и Македонија на патот кон Брисел.
Крстиновска, споменавме околу реформите во Европската Унија, изборите, што би се случувало таму, според последните информации по изборите во Холандија, каде што победи десницата, светските медиуми анализираат дека ќе се случи потрес во Европската Унија, конкретно BBC прави анализа и вели дека е можен нов Брекзит. Но, како што се посочува во анализата, дури и холандските гласачи да не изберат да ја следат Британија, постојат други индикации дека владата предводена од Вилдер сепак би била кошмар за Брисел. Постои ли закана од нов Брекзит за Европската Унија и што би значило тоа за Западен Балкан? Не, мислам дека е премногу да се зборува за Брекзит. Треба да имаме предвид дека Холандија и Велика Британија апсолутно не се во истата ситуација кога станува збор за членство во ЕУ, ниту па географски се во истата ситуација. Холандија е една од државите основачи на Европската Унија, во Шенген, во Еврозоната, така што самите врски помеѓу Холандија и Брисел како главен град на Европската Унија се многу подцврсти од колку што беше тоа случај со Велика Британија. Меѓутоа, во пораз се, речиси на секаден из Европа, десничарски, екстремно десничарски партии, кои што на некој начин би го отежнале процесот на проширување, дел поради тоа што го поврзуваат проширувањето со миграцијата, а дел поради тоа што инсистираат на поголема отчетност на Брисел во поглед на нивните собствени даночни обврзници. Холандија и досега беше една од главните држави кои што бараа процесот на пристапување да биде заснован исклучиво на заслуги и ние сме сведоци како во сите билатерални комуникации Холандија инсистира, например, на борбата против корупцијата. Од неодамна Холандија е една од земјите кои што исто така инсистираат процесот на пристапување да биде повеќе поврзан и со заедничката надворешна и безбедносна политика, што значи дека би го отежнале патот на Србија, која што не воведува санкции против Русија и одржува и има не усогласена, само 50% е усогласена со позициите на Европската Унија. Во тој контекст Холандија би можела дополнително да постави некои критериуми кои што би биле веќе се дел од пристапниот процес, меѓутоа би инсистирала на нивно построго почитување. Дали може да еве изборите во Холандија, дали би можеле да бидат ноќен кошмар за Брисел и дали порастот на екстремната десница како што спомена Крстиновска може да доведе до некакви промени во однос на проширувањето и во однос на самата Европска Унија? Проблеми ќе се појават доколку секако Вилдерс формира влада, иако еве партијата он нема доволно мнозинство за тоа да го направи, треба да прави коалициони компромиси и партијата на досегашниот трактуемо заминување премиер Руте изјави дека нема да коалицира со него. Верувам дека сите други комбинаторики ќе бидат исходот ќе зависи од тоа колку одстапки визави европските темелни вредности да речам ќе направи Вилдерс доколку тоа е едниот мандатар и слично, така да таа влада нема да биде така радикално десна како што е неговата партија, доколку таква влада повторно велам се формира. Коментарите на и толкувањата на BBC за Брекзит и слично се пренагласени, претерани би рекол и се во линија на наративот на себе оправдување ке британците за излегување од Европската Унија. Ја многу помалку имаат врска со објективните нели исходи од ситуацијата во Холандија, така што мислам дека тоа значително нема да ја потресе унијата, но дека во делот на имиграцијските политики ќе би имало можеби најголемо влијание односот околу Шенген зоната, миграциите и слично. Инаку се согласувам целосно за Холандија. Важи квалификацијата дека се строги и праведни членки на Унијата, дека се оние кои што секогаш инсистираат на вистина на заслуги и доследно имплементирање на копенхашките критериуми, како што и впрочем од изјавите на холандскиот амбасадор, кој што е најдиректен, искрен, добронамерен, ми рекол, критичар на состојбите во реформскиот процес овде кај нас во Македонија. Можеме да видиме дека
интересот не е толку нели лицемерен на да се измислуваат изговори зошто би се блокирала Македонија или пак било кои други земји, туку дека навистина е засегната за трансформативната мој која што треба да ја оствари проширувањето во менување на нашите општества од темел и нивно подобрување во секој аспект, навистина има некаква сила таа трансформацијска улога која што би требало процесот да ја одигра. Така да, мислам дека таа линија ќе продолжи и понатаму од страна Холандија и секако не би станувало збор за некаков Брекзит или некакви тектонски поместувања, пореметувања во визијата каде да се движи Европската Унија, што патеми ќе биде дебата на декембрискиот самит, се разговара стратешката агенда за како Унијата треба да функционира изгледа до 2029 година, мислам дека е. Така што и од првите индиции за како стојат расположенијата помеѓу земите членки ќе ги видиме и на ова поле во на 14 декември. Секако на страна другиве теми кои што ги изборуваме. Сега ги споменавте критиките од холандскиот амбасадор кој постојано и укажува на Македонија каде греши, не искара и каде ги трошиме европските пари. Вложивме многу, но што направивте вие, беше неговата изјава. И тука доаѓаме до оној момент, планот за раст од Европската Унија, со кој што македонските владини представници се фалат дека тоа ќе значи многу пари за Македонија и дека тоа ќе помогне македонската економија, дека ќе значи и поголеми плати. Но што всушност ќе донесе овој план и дали е така лесно остварлив како што не убедуваат? Далеко е од лесно остварлив, иако да, доколку досадно се спроведува од двете страни, ќе значи секако напредување на нашите општества. Целта на планот е да се постигне социоекономска конвергенција, така се вика, значи и луѓето и економијата да видат ајер и да се приближат поблиску до стандардите на Европската Унија. Тој предвидува 10% зголемување на растот на Западен Балкан, доколку се реализираат мерките кои што се предвидени во истиот и предвидува она што зборуваме како фазна етапна интеграција во различни структури на Европската Унија да се случува меѓу другото и преку него. Зашто како награда ќе добие регионот 2 милиарди би добил 2 милиарди евра во неповратна помош и 4 милиарди во во ефтини заеми. Она што треба имам одговорност да го кажеме пред гледачите е дека тој план за сега е предлог од комисијата и е далеко од финален акт за кој што застанувал Советот. Значи, тоа е состојбата негова. Не е тоа завршена работа. Прво. Второ, дека парите се уште се обезбедуваат за истиот. Трето, дека секоја земја треба да поднесе своја реформска агенда. Области во кои што земјите сметаат дека се од нивни интерес најголем и кои што Европската комисија ќе рече дека се легитимно избрани во насока на оваа социоекономска конвергенција со европскиот пазар и со правилата на Европската Унија, но доколку тие реформи, таа реформска агенда не оствариме, парите нема да ги видиме исто така. Така да тие се условени на повеќе пари се условени на повеќе нивоа и за сега се само се уште не дефинитивна. Прво треба да скокнеме можност. Па да речеме оп, вака пластично тоа, да го објасним. Тоа е од нашата страна нашите обврски, но и од страна на Европската Унија работата се уште не е завршена, иако е во насока на декларираната определба за приближување на регионот кон Европската Унија преку развивање на нови механизми за подршка на оваа интеграција. Амин треба да даде Европскиот Совет на крај. Така. Кога сме кај одлуките на Европскиот Совет, пред два дена Европскиот парламент го прифати предлогот да се укине правото на вето при проширување на Европската Унија со тесно мнозинство од 291 глас за и 274 против, го прифати предлогот за сериозна реформа на основните правила на Унијата, меѓу другото да се укине и правилото на едногласно одлучување.
чекорите кои водат кон членство во ЕУ. Доколку овој предлог биде прифатен од сите земји членки, тоа ќе значи големо олеснување и за Македонија. Но сепак и за овој предлог треба последен збор да каже Советот. Колку е веројатно овој предлог да помине на Советот на Европската унија? Многу малку, да не речам воопшто. Ова не е прв пат Европскиот парламент да донесува резолуции во оваа насока и со секој нов договор, последно беше Лисабонскиот договор, Европскиот парламент турка во насока на намалување на полињата во кои што одлуките се носат со консензус и воведување на таа вообичаена законодавна постапка каде што парламентот е вклучен. На тој начин парламентот се ги зголемува своите ингеренции, што за нас е многу позитивно затоа што парламентот од секогаш бил за проширување, го поддржувал проширувањето и за Западен Балкан се разбира. Меѓутоа има еден парадокс, за да се донесе одлука да нема едногласност или консензус во одлуките поврзани со проширувањето, државите членки на ЕУ треба да гласат едногласно. Што значи дека тоа нема да се случи, бидејќи посебно за помалите држави, тоа право на вето е и многу често било единствена гаранција дека нивните интереси ќе бидат заштитени. Затоа гледаме дека Франција и Германија, како најголемите држави членки на ЕУ, се тие што на некој начин туркаат да има укинување на вето во одлуките поврзани со заедничката надворешна и безбедносна политика и проширувањето. Меѓутоа има една група на помали држави членки, тука се Украина, Ирска, Хрватска, Словенија, кои што не сакаат ни да размислуваат за едногласност. И според тоа не е таква промена, не би требало да се очекува на краток рок и не би требало да се очекува наеднаш. Дали ќе се случи некоја постепено воведување на флексибилност, како тоа што го споменавме за проширувањето, значи да не мора едногласност на отварање и затворање на секое поглавје, да биде едногласноста на почетокот и на крајот, па целиот процес измеѓу тие преодни чекори да бидат носени со некое квалификувано мнозинство, тоа е веројатно некој пореално сценарио. Меѓутоа дека во еден момент ќе се разбудиме и дека нема да биде потребна едногласност за донесување одлуки во некои области, како што се овие деликатни, чувствителни области за Советот на Европската Унија, мислам дека тоа е нереално. Ќе се согласите ли со Крстировска дека во скоро време е нереално да очекуваме укинување на ветото? Целосно. Секако, тоа и на почетокот го напоменав, дека тоа е процес за кој што исходот секако е далечен и дека кога се случи, ќе се случува така салама тактика, значи парче по парче, полека би се развил. Мислам дека настрана овој евидентен факт, Унијата и текако е насушена оваа реформа, поради тоа што особено во турбулентниот период на геополитички преоспределувања и нови еквилибриуми кои што се создаваат на и либерални авторитарни режими кои што се повеќе го зафаќаат светот во овие кризни времења, Унијата ќе губи сила и ќе се дефакторизира како геополитички играч. Веќе гледаме дека моќта е значително намалена, се го влекуваат санкциите кон различни, да речеме, чинители кои што Унијата ги доживува како закани. Растот на Кина не може да се балансира со бесконечни преговарања околу какви позиции Унијата ќе завземе кон, да речеме, кон трговијата со оваа растечка глобална економија која што се многу скоро ќе го превземе приматот. Тука треба да го земеме предвид, и тоа не го спомнавме, многу важно, исходот од претседателските избори во Соединетите Американски држави, кој што може да биде повторно многу неповолен за геополитичката и геоекономската моќ на Унијата да се справи со овој нели вознемирен свет во моментот. Така да и текако е тоа важно, колку ќе бидат визионери малите членки да го препознаат тој момент и да се откажат од главниот чип кој што им дава некаква моќ, тоа е едногласното консенсуално носење на одлуки.
поточно кажано, или ќе ги предадат или ќе останат на своите позиции само ради својот себичен интерес, е прашање, меѓутоа на долг рок сите ќе страдаме поради оваа архитектура сегашна на Европската унија која што не е прилагодена на новото време и ја уназадува унијата секако на сите полиња. Тука е крајот на вечерашната емисија, времето заврши, ви благодарам за анализата. Благодариме поканата. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и довирбата. Се надевам дека одговоривме на голем дел од дилемите во јавноста поврзани со декемврискиот совет, декемврискиот самит на Европската унија, но и со последните одлуки и чекори во Брисел. Благодарам за вниманието и довирбата.